Dobar dan, ja sam Jurgija, vi gledate Malite Vesti. A ja sam Mana i danas mi podbacili sme novi sadržaj. $100 za onoj koji će izdrži bez pametan telefon. Интересна иницијатива во едно американско училиште. А кога веќе смека и мобилните, битовските писатели им порачаа на децата. Помалку мобилни, повеќе читање книги. Остави го телефона. Или искористи го, прачите некоја новост. Не може, морам да го поминам ова ниво. Јорги, молам, остави го телефонот и да продолжиме. Заврши прилогот. Слушај ме, мамо, дали можеш да замислиш како живееле порано, без интернет, без телефони, без компјутери? Уф, крај на светот. Напротив, не виселе сите пред телевизор. Децата нон-стоп си играле на двор, а родителите имале време за децата. А и мајките не го загорувале ручеко заради Фейсбук. А пак татковците не дремеле по цел ден на пазар. Што да правиме, ние сме IT деца. Еда, дајте му на бебе од 5 месеци телефонот, ма ке ви ја најде шифрата. Би можеле ли да издржиме без телефони? Ајде да видиме како тоа му успеа во едно училиште во Америка. Директорката на едно училиште во Вашингтон одлучила да помогне во намалувањето на зависноста од мобилните телефони на доста интересен начин. Им понудила $100 на своите ученици од 7 и 8 одделение во незиното училиште. Станува збор за околу 160 ученици, кои во текот на летото секој вторник ќе бидат целосно офлайн без да гледаат во екранот. Абе пак дзвони. Ало, добро, добро, добро. Чекај малце, Ало? Да, не. Телефони. Идејата е секој вторник да се исклучуваат телефоните, таблетите, компјутерите и да имаат други задачи, пример како шетање во природа, читање. Мене, ако ме прашувате, не е лоша идејата. Директорката на ова училиште вели дека не и се допаѓа тоа што телефоните станаа дел од секојдневието на децата и вели дека барем еден ден треба тие да се тргнат што подалеку. Деки станува збор за 160 деца, вкупниот трошок доаѓа околу $16,000, но директорката не се плаши бидејќи некои од децата не можат да издржат еден час без телефон, а не па цел ден. За учениците да добијат пари, треба на вистина да се цел ден без никаков технолошки уред, но за тоа треба да потпише некој што има повеќе од 21 година. Каков е исходот од овај експеримент не знам, но сигурно директорката не потрошила многу пари. Е, да, добро. Е, другиот. Добро де, да. Да. Телефони. Ако размислам подобро, мислам дека треба мала пауза да направиме со оваа технологија. Life is beautiful. Не само во Америка, туку и писателите во Битола преземат ваква активност. Тие на учениците му порачаа повеќе да читаат. Во основното училиште Даме Груев Битола се одржа една од активностите предвидени во месецот на книгата «Средба на ученици со битолските писатели». Учениците се запознаа со писателите Панде Манојлов, Елена Ѓоргиевска Костандинович и Радован П. Цветковски. Децата уживаа на средбата со писателите. На почетокот писателите им раскажуваа како почнувале да пишуваат, односно нивната желба за пишување. Децата на почетокот имаа можност да прашуваат прашања дали писателите фантазираат, што е фантазија и дали сочитањето се зголемува с фантазијата. Во текот на средбата се разговараше за интернетот, таблетите и мобилните телефони. И на крајот завршија со пораката, што помалку користење телефони и што повеќе дружење со книгата.
толку добра идеја. Треба да ни стане навика за да купуваме за родендени книги. Те што не се почитањето можат да почнат да читат. Ако не, можат магите да имаат поголема површина за чистење. Не биди толку песимист. Јас не сум песимист. Јас сум реалист. Реално гледам работите. Ајде да ги завршиме поинаку вестите да погледнеме смешно видео. Get her! Wow! That's such touching rain. I know. Oh my gosh. How does it feel, baby? Kiki. Here, this is called rain. It's raining. Wow! Put the umbrella on it. There's umbrella. Колку би сакала да сум среќна кога врне дош, но не можам, ме нервира дождо. Навикни се, тоа те очекува во есен. Бај!